Dobro večer, gledate Top Tema. Po tri mjeseci od kako vozimljava se pojavi prvi od slučaj na zabolen od COVID-19, pošto sleduva i niza ograničuvanja za građanite, od dneska počnuva postepeno vraćanje vo normala. No, da li koliko to je možno? Kakva je opasnost od nov bran na epidemijata? Večerva gostina je ministarot za zdravstvo Venko Filipče, a na video vrska ke ga vključime direktorot na Centarot za javno zdravje Arben Zibiri i Kristina Ampeva od Glasen Tek. Ministre, добро вечер. Добро вечер, благодарам на поканата. Она што денеска го покажува статистиката е дека имаме 17 нови случаи на заразени од COVID-19, но исто така има и 3 смртни случаи. Мерките денес се олабавуваат, почнувајќи од полицискиот час, но колку ова олабавување на мерките представува нова опасност? Не станува збор само за олабавување на мерките, заради тоа што веќе се насила и низа мерки кои што би требало да се почитуваат, дел од граѓаните навистина ги почитуваат, за жал дел од граѓаните не ги почитуваат, а тоа се овие превентивни мерки, носењето на маска и задолжителното одржување на физичката дистанца. Секогаш кога разговаравме во рамките на дискусијата на Комисијата за заразни болести за мерките, типот на мерки кои што треба да се имплементираат, причината зашто е потребно такви мерки да се имплементираат. Прво се тргнуваше од медицинската наука, што е тоа што треба да се направи, да се имплементира, а со тоа да се спречи ширењето на вирусот. И во суштина е намалување на комуникациите помеѓу луѓето. Ова е една пандемија за која што апсолутно никој во светот ниту се спремал, ниту имал представа како ќе изгледа и како треба да одговорат здравствените системи на овој еден многу сериозен предизвик. Во таа смисла и имплементирањето на рестриктивните мерки и сега попуштањето на рестриктивните мерки се практично мерки кои се засноваат на овие неколку 2-3 принципи кои што се имплементираат на секаде во светот. Значи, ограничување на комуникација и носење на заштитни маски. На почетокот ги имплементиравме рестриктивните мерки со цел да се спречи комуникацијата помеѓу луѓето, да се спречи ширењето на вирусот. Тогашните анализи укажува на тоа дека кривата оди во нагорен правец. Такви беа и параметрите и сега кога постепено се стабилизира епидемијата, попуштањето на мерките не може да биде и да оди само како една единична мерка, туку како пакет на мерки, заради тоа што и покрај намалување на рестрикцијата во движење, со окинување на полицискиот час, понатаму со постепено отворање на бизнисите, угостителските објекти, разни компании кои што досега не работеа, луѓето мора да се свесни дека само со носење маски и одржување на физичка дистанца може да се застане на патот на ширење вирусот. Министра, за разлика од кај нас, каде што се уште броиме по неколку десетици случаи на заболени, ново заболени од COVID-19, земјите во регионот пак бројат денови без ново заразени. Не сите. Се уште има активни случаи во Бугарија, се уште има активни новодиагностицирани случаи во Грција. Има исто така во Србија, има исто така и во Албанија. Ние од почетокот на оваа комуникација навистина пристапивме многу отворено. Укажавме на апсолутно се што се случува, како се анализира и како стигнуваме и до новодиагностицираните, кои се контактите, како се ставаат во изолација, од каде потекнуваат новодиагностицираните случаи и мислам дека сме апсолутно во една стабилна фаза на епидемијата. Тоа што дополнително ни укажува на ова е што ново дијагностицираните случаи се од познати контакти, значи луѓе кои што знаеме дека се заболени и кои што биле и претходно евидентирани контакти на тие пациенти. Значи огромен процент од овие ново дијагностицирани луѓе се дел од веќе познати така наречени кластери, што ни дава за право да мислиме и да кажуваме дека епидемијата е под контрола, заедно со сите други параметри кои што значат капацитети на здравствениот систем, спремност лекарите да одговорат на овој предизвик, на располагање слободни болнички кревети, респираторни машини и така натаму. Се на се, мислам дека покажавме наистина една голема спремност и дека оваа сега стабилна епидемија се должи
пред се и на овие рестриктивни мерки кои што до сега беа на сила. Ако сега имаме помеѓу 20 и 40 или како што пресметаа од Комисијата за заразни болести во просек 24 ново заболени во текот на денот, а имаме олабавување на рестриктивните мерки, имавме ситуација кога со прилично ист број на ново заболени на почетокот на епидемијата, ги воведовме рестриктивните мерки. Која е разликата тогаш да ги воведеме рестриктивните мерки со практично ист број на заболени, а сега да ги олабавиме со истиот број? Во таа насока има и реакции на опозицијата кои, ева, подоцна ќе ви ги прочитам. Станува збор за многу други параметри. На почетокот, здравствениот систем не само кај нас, туку насекаде во светот, не знае со што може да се соочи. И гледавме примерите од Италија, гледавме примери од делови во Шпанија, каде што беа болниците пренатрупани со пациенти. Оделенијата за интензивна нега, исто така, респираторните машини, сите зафатени со пациенти заболени од коронавирусот. Понатаму, многу други поразвиени системи, гледајте што се случува сега во Соединените Американски држави или што се случуваше на почетокот во Кина и сите други параметри кои што ни укажуваат дека рестрикцијата во движењето е нешто што може да биде прва мерка која што се одговара на овој проблем здравствен, светски, овој предизвик. Меѓутоа, те рестриктивни мерки не може да траат вечно, заради тоа што многу други сегменти од живењето на тој начин и од обштественото живење, од економијата, знаат да трпат штети. Во таа насока, тоа што го кажав на почеток, дека не станува збор само за попуштање на рестриктивните мерки, туку за пакет на мерки, кои што значат овие превентивни мерки, употреба на маските и дистанцата и постепено враќање на животот во нормала. Ние не ги ослободуваме абсолютно сите сегменти во еден ист временски период. Постепено се враќаат угостителските објекти, се уште има кината не функционираат и така натаму. Значи, многу други работи кои што ќе следат. Така да, многу будно е пратиме епидемиолошката состојба, евентуално дали ќе има некакви пореметувања во состојбата на епидемијата заради ова попуштање, а врз основа на секојдневната анализа на случај и апсолутно свесни, не само ние, туку насекаде во светот, во секоја една земја, на две третини од земјите во светот, над 100 земји во светот воведоа такви рестриктивни мерки, сега во овој момент свесни дека ние со вирусот мора да живееме. Тој ниту ќе исчезне, ниту ќе го снема, веројатно вакцината, тогаш кога ќе дојде, ќе ја смени некако сликата, меѓутоа не се очекува да стигне пред 2021 овој година, а до тогаш не мора да живееме и да функционираме. Секако не на истиот начин, на истиот интензитет како претходно. Има најави, веќе се имплементираат различни протоколи на аеродромите, во авионите, начинот на патување, разли национални политики имплементираат земјите. И мислам дека, освен оние генерални правила, врз основа на кои што се движа препораките и мерките, кои што огромен број на земји во светот ги имплементира превенцијата, рестрикцијата во движење, многу други национални политики кои што зависат од многу други карактеристики на земјата, културолошки карактеристики на народот, демографски и така натаму, секој имплементира и некоја посебна политика и у насока на тоа ние идеме со постепеното олабавување на рестрикцијата. Во оваа насока и реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ во контекст на она што веќе го прашав дека на 14 април беа диагностицирани вела 26 заболени од COVID-19, на Великден 37, а само пред два дена беа диагностицирани 40 инфицирани. Пред месец дена владата го прогласи најдолгиот 4-дневен карантин, а сега со истите бројки ги укинуваат сите мерки и препорачуваат избори од друга страна. Во однос на мерките и во однос на бројките. На почетокот, првите случаи дојде од странство. Не бевме свесни дали постојат локални жаришта. Не знаевме дали може да се јават и автохтони жаришта, како што имаше на некои места во некои региони во Италија. И тоа што сега има одредени пикови мали на бројот на случаи, сметаме дека е резултат на некои единични варијации, заради тоа што многу брзо бројот на ново дијагностицирани се враќа во обичаена бројка. Меѓутоа, најбитната работа од се е што се апсолутно сите ново дијагностицирани случаи од претходно веќе познати контакти.
што значи познати кластери, близок респираторен контакт или близок респираторен контакт помеѓу два кластери, што значи дека точно знаеме од каде потекнуваат, што е причина, да кажеме дека е епидемијата под контрола. Кога би имале случај кој што не знаеме од каде се, кога би имало ризик да дојде вирусот од патници од странство, сега ги има овие контролни механизми за државните карантини, домашната самоизолација, тогаш веројатно би размислувале поинако. На сега, имајќи го предвид сето ова, дека сите контакти се познати и така се... Кога ќе се отворат границите и кога ќе се отворат евентуално границите, разговаравте? Само уште една констатација. Значи, тоа што се сите познати контакти, нас ни укажува на тоа дека епидемијата е под контрола. Немаме нешто што во овој момент, како ново диагностициран случај, изненадува или не знаеме од каде потекнува. И во однос на границите, во овој момент правиме една координација на ниво на околните земји, у секојдневна комуникација со Албанија, Грција и Бугарија, во однос на тоа како ќе се одвива отворањето на границите. Постојат неколку предлози. Еден од предлозите е да од следната недела се отвори патувањето за членови на фамилија или од службен економски интерес, патувањето во рамките на овие земји, а понатаму во периодот кој што следи после 15 јуни границите и целосно да се отворат. Тоа што мислите, членови на фамилија, ни ве разбрав. Тие патници кои што патуваат, имаат членови на семејството кои живеат во некој од околните земји. После 15-ти целосно отворање на границите, сега се води дискусија за тоа дали е потребно да има онакви тестирања предходно направени или не. Делот... И уште не се знае дали ке се бараат тестови? Многу веројатно дека нема да се бараат, заради тоа што не представува апсолутна гаранција или сигурност. Представува некаква сигурност ако е во комбинација со домашната изолација или карантините. Но, имајќи упредвид дека ако се отворат границите на вистина голем број на луѓе, ќе почнат да патуваат и тоа нема да биде повеќе само помеѓу луѓето од регионот и нема да бидат посети од една во друга земја, туку ќе има многу патници кои што ќе транзитираат низ некоја земја. Посебно, например, низ нашата, ако патуваат во Грција од соседните земји, тоа ќе изгуби смисла заради тоа што не е гаранција заради контактите кои што се прават и во меѓувреме, за време на патувањето и секако големата бројка на луѓе кои што ќе престојуваат посебно во туристичките места од повеќе земји, не само во регионот, туку и во светот. Во однос на нашата соработка со земјите во регионот, тоа што сите го констатиравме е дека апсолутно сите земји во нашиот регион беа земји со ист ризик од болеста, со слична инциденца, со сличен број на позитивни случаи од тестирањата, со сличен број на луѓе кои што ги окупираа болниците, слободните болнички кревети. Во таа смисла, сметаме дека освен овие национални политики кои што досега беа во сила, можеме да имплементираме и некаква регионална политика. Министре, апропо најавата на изборите, Комисијата за заразни болести присвета дека во последните 14 дена бројот на новозаразени во просека е 5,7% од она што може да се извади како процент. Но во овој процент влегува и скринингот. Доколку се извади скринингот, тогаш процентот на заболени, односно новозаболени, ќе биде поголем. Се крира ли може би една поинаква слика за состојбата? Не, апсолутно не. Во цело време во калкулациите на бројот на направени тестови и позитивните тестови влегуваат апсолутно сите направени анализи и тестови. Ние за цело време имаме еден пристап на граѓаните, на пациентите, ако имаат симптоми преку матичните лекари. Огромен дел од нив беа негативни на испитувањата. Понатаму на сега направените овој тестови, апсолутно во предвид влегува скринингот кој што го правиме во овој момент на вработените во градинките и врз основа на тоа се калкулираат процентите. Во ниту еден момент изборите не биле земени како
предмет врз основа на кој што се анализирале бројките или се правеле некакви калкулации или се предложувале некакви мерки. Впрочем и сега, во ниту еден момент, не беше побарано од Комисијата за заразни болести да каже дали треба или не треба да има избори. Беше побаран протокол, стручен, како, ако се одржат изборите, тие треба да се спроведат. И ние тоа го направивме. Како треба да се одржува хигиената во однос на дезинфекционните средства, маските, дистанцата. Никогаш Комисијата за заразни болести не била прашана дали треба да има избори, ниту пак има мандат да каже дали треба или не треба да има избори. Туку само оној стручен дел, врз основа на препораки кои што, впрочем, и сега важат. И сега ги има тие препораки да нема овој гужви на затворен простор, конгестија на луѓе, задолжителното носење на маски. Тоа е само еден пресек за една конкретна работа, како врз основа на веќе постоечките препораки и критериуми, некој процес да се организира. Слично овој би било и да споредиме со било кој од сега ослободувањата на мерките, кои што сега ги препорачуваме, а кои што секако имаат протоколи. Како се одвиваат и кои се тие критериуми? Скринингот кој што сега го вкалкулирате во процентот на ново заболење во бројката, секаде е светска пракса да се вклучува или ние го вклучуваме како податок? Секоја земја си има своја политика во однос на тестирањето, во однос на луѓето кои што граѓаните кои што треба да ги истестира. Ние на почетокот мислам дека имавме навистина одлична стратегија и тоа беше и спомнато од страна на Светската здравствена организација да се тестираат со PCR тестови, тоа се оние тестови кои што го детектираат вирусот, пациентите, луѓето кои што имаат симптоми и сите нивни контакти да се ставаат во изолација која што трае 14 дена и тие контакти се тестираат ако во меѓувреме развијат симптоми. И тоа се покажа успешна стратегија заради тоа што за кратко време се идентификува сите луѓе кои што беа заболени, нивните контакти, оние кои што беа во најголем ризик, заради тоа што во епидемиолошкиот прашалник постојат три степени на ризик врз основа на контактите кои што ги имале заболените луѓе. А тие три степени на ризик се врз основа на бројот на контакти кои што некој го има со заболениот во текот на денот и колку последователни денови ги има тие исти контакти. Скринингот е веќе една друга категорија во која што сакаме да провериме некои групи на граѓани, вработени лица кои што се битни пред да дел од институциите се вратат во работа. И тука ги ставивме како приоритет градинките. До сега се истестирани над половина од вкупниот број вработени, за среќа само две вработени беа позитивни и тоа на некој начин ни дава сигурност дека во моментот кога ќе градинките започнат со работа, сме сигурни дека најмалите ќе бидат заштитени. Ако го гледаме и стапката на морталитет, таа е висока во однос на земјите во регионот. Ние денеска имаме тројца починати, од кои што загрижува фактот што двајца од нив се исто на возраст од 40 години. Не е висока стапката која се споредува со земјите од регионот. Ние сме земја која што има пониска стапка на смртност и од Грција и од Словенија. Понатаму, начинот на кој што ние ги калкулираме починатите пациенти, не го прави ниту една земја, а тоа е да во бројката ги калкулираме и брисевите кои што сме ги земале постмортем. Значи, на лицата кои што се починати, а не сме сигурни, или клиничката слика укажала дека може да имаат болест предизвикана од коронавирус. И тоа е една голема бројка од вкупната бројка на починати, која што уште повеќе го намалува овој процентот на смртност, меѓутоа сакаме да бидеме и отворени и чесни во пристапот и кон членовите на семејствата на починатите луѓе, заради тоа што тоа ни е показател дали тие луѓе биле во ризик. Заради тоа што ако знаеме дека некој починат, бил починат и притоа е носител на вирусот, тогаш соодветно со епидемиолошки прашалник, анкета и соодветни насоки ќе се пристапи и кон членовите на тоа семејство.
Скопје, Тетово и оно што се случува во Штип со во текстилните фабрики, исто така деновиве ја загрижува јавноста. Кои се податоците? Дали таму има во Скопје и во Тетово нови кластери или станува збор за истите кластери? Каква е состојбата? Претежно станува збор за познати кластери, претежно за настани фамилиарни или веќе познати настани, кои што може точно да се идентификуваат блиските контакти, оние со највисок или со среден ризик. Ги поврзуваме со семејни настани, со во еден случај имаше и еден голем погреб во околината на Тетово. За жал, во голем процент од овие новодиагностицирани случаи, причината лежи во непочитувањето на мерките за носење маска или одржување дистанца. Имаме овој податоци дека дел од новозаразените во Штип практично се возат во средства за јавен превоз, во автобуси, без при тоа да се почитуваат мерките кои што се веќе на сила. И тоа утрово го дискутиравме на Комисијата за заразни болести. Заради тоа што мора да знаеме дека за да го враќаме постепено животот во нормала, мора мерките да се почитуваат, животот не може да биде ист, ниту може да биде со истиот терк, како што беше претходно. Имаме многу сериозен причинител на многу сериозна болест. Ги спомнавте и младите починати пациенти, видовме форма на клиничка слика која што не сме виделе кај ниту една болест претходно. Имаме нагло влошување за неколку часа. Имаме сериозно пореметување на крвта кое што со ниту еден лек не може да стане реверзибилно. Имаме такво големо пореметување на структурата на белите дробови да белиот дроб практично се распаѓа. Ниту респираторната машина не помага. Мора луѓето да сватат дека и себе си се штитат со овие превентивни мерки, меѓутоа и најблиски. Но за белишките се дека дел од заболените не успеваа да стигнат до клиниките, дел од нив беа и шетани дури по клиниките, но остануваше збор за други случаи кои што нема симптоми на коронавирусот, но дел од нив тешко стигнуваа до клиниките. Тоа што во ниту еден момент не се преполнија болниците, е доказ дека место секогаш имало. За тие конкретни случаи кои што некои пациенти беа вратени од болница, ние преземавме соодветни мерки и Државниот санитарен здравствен инспекторат интервенираше, дури и етичката комисија на лекарската комора. Меѓутоа, во ниту еден момент не беше полн капацитетот на инфективната клиника повеќе од 60-65%. 5 до 10, ниту 10% капацитетот на болницата 8 септември. Никогаш ниту приближно зафатени респираторните машини. Секогаш има и се уште има слободни места во одделенијата за интензивни неги. Исто и во сите други болници кај што има инфективни одделенија ширум државата. Значи, со тој пристап, со раната детекција, со идентификувањето на контактите, успеавме да добро амортизира здравствениот систем, да болниците никогаш не се, ниту пола полни, што значи дека лекарите на вистина и во оној превентивен дел добро интервенира на страната на епидемиологијата, меѓутоа и у клиничкиот дел на страната на третманот на пациентите. Одиме тука, го вклучувам Арбен Зибери од Центарот за јавно здравје од Скопје, кога го имаме веќе на Скайп, доколку се слушаме со Зибери. Да. Добро вечер. Благодарам за гостувањето во Топ тема. Прво, докаде е скринингот кој што го правите во градинките? Исто така беше најавен скрининг кој што ка се случува на таксистите, на здравствените работници. Дали вие ќе го правите? Кога ќе се прави овој скрининг? Добро вечер за вас и за сите гледачи на емисијата. Да, така како што кажавте и вие, по одлуката донесена од Комисијата за заразни болести, ние почнавме со скринингот на вработените по градинки и до овој момент кога зборуваме, ние сме тестирале повеќе од 1000 вработени, што се вработени по градинките. Поточно 1100 вработени до сега се тестирани и тоа врз дневна основа ние тестираме по 100 вработени
што се по градинките и тоа го правиме во соработка со сите директори на градинките, од каде што ги добиваме списоците. И паралелно исто така, што е важно да кажеме, дека ние почнавме и со тестирање на луѓето кои што се вработени по старските домови. Денеска, кога зборуваме, сме тестирале повеќе од 400 случаеви, поточно 418 до моментот кога зборуваме. И за среќа, како што кажа и министерот, но во територијата на градот Скопје од 1100 тестирани имаме само една позитивна што е вработена во една градинка во Скопје. Тука ги опфаќаме и што важно е да се каже дека освен државните се тестираат и приватните градинки. Збери, каква е состојбата во Скопје сега и со олабавувањето на мерките што може да се случи, но и имаме зголемен број на ново заразени, токму од Скопје, особено беше информацијата дека се во неколку населби скопски преце. Да, факт е така дека сега ние практично сме на втората фаза од ова пандемија, каде што има попуштање на мерките и ние нормално и го очекувавме, го предвидувавме овој број дека може да ни се зголеми, но за среќа сите случаеви имаат поврзаност меѓу себе. Јас како пример ќе ви кажам неколку случаи кои што се во неколку општини. Например, ако се сеќавате, имаше дури 20 од истото семејство во Сингилич. Вчера имавме 9 од исто семејство, исто така од Чаир, што се однесува до бројките. Денеска имаме значи 14 во градот Скопје, од кои 6 се во Бутел, 2 во Чаир, 1 Карпош, Кисела вода, Студеничани, Сопиште, Ѓорче Петров и Арачиново. Речи си, имаме од сите општини, но добрата вест, јас би рекол, е тоа што сите се веќе поврзани или со некој претходно диагностициран кој што е позитивен. Значи, сите се нивни контакти. Исто така, сакам да укажам на тоа дека ова што го спомнав дека го очекувавме овој тренд, ние само за гледачите да спомнам дека ние на 5 мај, која беа на сила рестриктивните мерки кои беа предложени од комисијата и усвоени од владата, ние првпат во Скопје тогаш немавме ниту еден заразен, но и тоа се очекуваше со олабувањето на мерките, но битно е што нашите епидемиолози се убедни дека ситуацијата ја имаме под контрола и се работи за познати веќе кластери, што не е многу загрижувачки во споредба со почетокот на пандемијата, кај што не се знаеше реално од кај може да биде, мислам, од кај ни идеше опасност. Дали сега со новото олабавување на мерките може да се стравува евентуално од нови кластери? Сега според епидемиолошките анкети, зашто нашите епидемиолози се директно на терен вклучени, нема такво стравување, се работи за познати кластери и, како што кажав, сите случаи се поврзани меѓу себе. Кога ќе еве заврши финално комплетно скринингот во градинките и кога може да очекуваме тие да бидат отворени? Па ние од прилика во Скопје има негде околу 2000 вработени во градинките од списоците што ги добивме и од Министерството за труд и социјална политика. До сега ние сме на 1100, значи очекуваат уште малку, значи имаме, јас мислам дека во текот на ова недела, до крај на ова недела, зашто работиме и саботи и недели, мислам дека ќе ги завршиме градинките и во зависност од тоа што ќе предложи комисијата за заразни болести, ние ќе продолжиме со скринингот на други целни групи во градот Скопје. Ќе почнете ли да правите тестови во вашата лабораторија? Да, исто така важна вест е дека од утре и ние како Центар за јавно здравје ќе почнеме со тестирање и мислам тоа е за поздравување, зашто реално нашиот центар или нашите екипи се директно вклучени и се, јас би рекол, наинформирани и за контактите, и за кризните жаришта, јас би рекол, и затоа од утре во соработка со Министерството за здравство и Комисијата за заразни болести ние ќе почнеме и ние да тестираме од нашите брисеви што ги собираме од терен. Колку тестови ќе може да правите? Ние до 50 теста на ден ќе правиме. Толку имаме капацитет. Да, Зибери, ви благодарам за вклучувањето во топ тема. Фала.
Министра, продолжуваме. Она што е впечаток, општ впечаток во јавноста е дека некако како влада останавте попустливи кон верските заедници и кон МПЦ и кон ИВС. Не би рекол. Мислам дека протоколите кои што беа... Не би рекол, но имавте токму вие забелешка и за литијата кога ја видовте во Струга, но исто така остро реагиравте и пред само неколку дена кон ИВС. Да, но станува збор за прекршување на важечките протоколи и препораки. Тие протоколи и препораки кои што ги носевме, тие протоколи кои што се прават исклучиво врз основа што го спомнавме преска, тоа научната основа, потребата да има дистанца помеѓу луѓето, важат за апсолутно сите институции и организатори и така натаму. Ние сме сведоци дека имаме нови позитивни случаи токму од настани кои што значат прекршување на протоколите кои што ги донела владата. И во таа смисла апсолутно не стана збор дека сме биле попустливи или не према било кого. Но комисијата за заразни болести препорача поголем карантински период кога беше празникот Бајрам, за Бајрам. Меѓутоа она што го беше конечна одлука на крајот од владата беше дека ќе се дозволат тие утрински молитви. На многу места... Значи, сосема различно од тоа што беше препорака. Дозволените неколку повеќе часа во недела беа за да се избегнат оние гужви кои што вообичаено се предизвикува при препораката да има долги карантински викенди. И тоа не само не станува збор конкретно за верските објекти, очекувајќи дека таму може да има нешто, туку и во маркетите, и во гужвите кои што луѓето ги прават, и на пазарите, и на други места, а се со цел да се снабдат со потребните продукти токму за тие долги карантински викенди. Во таа смисла, тие неколку часа беа да се избегнат гужвите од претходните денови. Имаше многу... Значи дека претходно погрешивте кога ги направивте тие долги карантински викенди, па сега увидовте грешката и... Не, тоа беше период во кој што тоа требаше да се направи, а сега, имајќи предвид дека е целосно под контрола епидемијата, може да одиме у такви, да се препорачуваат и такви попусти од неколку часа за да луѓето ги завршат потребните обврски. Но, мора се врата на тоа дека имаше и џами и цркви во кои што немаше собирање. Значи, има и ден денеска, кога одите по парковите, има луѓе кои што ги почитуваат мерките, има луѓе што не ги почитуваат мерките. Мора да сватат апсолутно сите граѓани дека ова зависи од сите нас. Дали ние ќе одиме на едно или на друго место и ќе прекршиме препораката да нема голем собир, го загрозуваме собственото здравје. Ова ќе трае. Ова нема да прекине ни до крај на годината, нема да прекине ни на почеток на следната година. Има некои предвидувања дека дури и после вакцината оваа ситуација со COVID-19 вирусот ќе трае. Некои предвидувања за 2022 година, некои најнови публикации во еминентни медицински журнали списанија. Значи, мора да научиме дека треба да живееме почитувајќи ги мерките и носејќи маски, одржувајќи дистанца. Таков ќе биде животот. Од граѓаните најмногу зависи сега. Знаете како, впечатокот е дека сепак калкулиравте со верските заедници, затоа што предходно ги почитувавте како влада препораките на Комисијата за заразни болести, освен кога стануваше збор за овие верски празници. Немаше прекршување на полицискиот час за време на Великден. Немаше исто така ниту за овој последен, за Бајрам, за празникот. Имаше прекршување од групи на луѓе кои што се собираа и при тоа ги прекршуваа мерките кои што важат за сите. Не зборам за прекршување на мерките, зборам беше... за она што беше препорака на Комисијата за заразни болести, но не беше целосно и докрај спроведена од така како што беше написана од страна на владата, туку имаше малку олеснувања, но тие беа само кога стануваше збор за верските празници. Не е така. Целосно се испочитуваа сите препораки на Комисијата за заразни болести со некоја мала модификација од неколку часа, не поради празници, туку поради ова дозвола да луѓето може да ги заврши своите обврски, да претходните денови евентуално не се направат големи гужви по маркетите, онака како што беше тоа на почетокот. Во ниту еден момент не се калкулирало со верски празници, со цркви или со џами, не се калкулирало со изборите. Секојаш се носеа препораките и предлозите до владата врз основа на бројките, анализите. Тоа што значи
дневна бројка на новодиагностицирани пациенти, тоа што значи 14-дневна анализа на сите предходни овој денови, па се калкулира R0 факторот на преносливост. Тоа со слободните капацитети во болниците, процентот на познати контакти се 7-8 фактори, врз основа на кои што одлучува Комисијата за заразни болести, а се фактори кои што во исто време ги препорачува и Светската здравствена организација. Тоа се тие фактори епидемиолошки познати од науката, кои што се калкулираат секаде во светот. Граѓаните кои се во државен карантин, ако направат ПСР тест и ако е негативен, зошто треба да одат во самоизолација? Тоа беше една од последните мерки која што е донесена. Поради тоа што 14 дена трае инкубацијата на болеста, што значи дека и за време на било кој од тие 14 дена, доколку е некој заразен носител на вирусот, може да стане и да манифестира симптоми. И затоа ја олабавуваме постепено државните карантини, дозволуваме со решение домашна самоизолација, но за наша некаква дополнителна сигурност го бараме и тој тест. Министре, најавивте 20% зголемување на платата за здравствените работници. Меѓутоа, прашањето е кои здравствени работници ќе добијат 20% зголемување на плата? Апсолутно сите кои што работеат со овие пациенти. Што значи тоа? Тоа значи вработените на инфективната клиника во болницата 8 септември, во сите други болници, инфективни оделенија, каде што се лекува овие пациенти, вработените во итната медицинска помош, епидемиолозите, во центрите за јавно здравје, институтот за јавно здравје, не само здравствените работници, доктори, медицински сестри, туку и помошниот технички персонал, болничарите, хигиеничарите кои што работеа на тие оделенија, понатаму лекарите и сестрите кои што ротира од другите оделенија, по струка најчесто интернисти кои што помагаа од една во друга болница или од повеќе клиники на инфективната клиника. Што значи тоа, кои ќе бидат исклучени од овие 20%? Нема да земат зголемување само тие луѓе кои што, само тие овој вработени кои што немаа контакт со овие пациенти, кои што не работеа со ковид пациенти во рамките на своите јавноздравствени установи, кои што беа поделени по тимови, беа на некој начин стендбај, па по една или две недели овој правеа пауза, имаше тука сериозно намалување на обемот на работа, хроничниот програм беше целосно откажан, сега постепено се прават на списоците на дел од клиниките, се готови за да се завршат тие пациенти кои што ги одложија интервенциите, значи тие кои што директно работеа со овие пациенти ќе добијат тоа зголемување. Кога ќе знаат и кои ги прави тие списоци, кои луѓе ќе добијат? Сите директори на јавноздравствените установи кои што знаат точно кои работеше со овие пациенти, а калкулациите се прават заедно со Фондот за здравствено осигурување. Кога ќе ги добијат овие пари, дали тоа ќе биде во исплата како плата, како дополнителна сума или ќе иде преку националната картичка која што дополнително се подготвува или ќе бидат ваучери, бидејќи има и такви информации, во која форма ќе го добиете? Се уште не сме го дефинирале овој начинот и формата, тоа е нешто за што сега ќе разговараме со Министерството за финансии, заради тоа што зависи од некои други овој мерки кои што ги носи, но се надевам дека ќе најдеме заеднички прифатливо решение. Тоа значи може да не бидат и како пари, туку може да бидат и како одредени ваучери кои што еве се делат за набавка на продукти од македонско производство или други од тип. Тоа е една од опциите, меѓутоа сакам да го слушнеме и гласот на здравствените работници да видиме што тие мислат и токму тие разговори ќе овие ги активираме денојве. Така да можни се повеќе опции, во секој случај никој нема да биде изоставен од сите кои што работеа со овие пациенти. Пред неколку дена објавивте податоци за тоа колка ви плати земаат здравствените работници. Она што ми падна во очи е дека медицинските сестри земаат плата од 50.000 денари. Ако не се лажам, беше објавено на вашиот Facebook профил, станува збор за бруто плата и како е пресметана оваа сума од 50.000 денари? Во изминатиот период, изминатите две години, практично од 2018-2019, вкупната сума на пари која што ја вложивме во платите на здравствените работници и не само на здравствените работници, со работниците, помошно-техничкиот
персонал администрацијата, која што работи во здравството, која што доби зголемување и тогаш која другата администрација не го доби потребното, овој зголемувањето на платата, се вложени близу 2 милиарди денари. Вакво зголемување никогаш немало во платите на здравствените работници, некаде лекарите, специјалисти во болниците и на клиниките взимаат помеѓу 85 и 170 илјади денари во зависност од бројот на дежурства во месецот. Ова се нето износи. Се калкулира, ако прашувате за начинот на пресметка, тоа што е финална сума која што ја взимаат, крајна сума која што здравствените работници ја взимаат, се основната плата со дежурствата и додатоците кои што ги имаат. Комплексност на работа, искуство, има многу овој од нашите вработени додатоци за работа во операциона сала, додаток како се изложени на рентгенско зрачење и така натаму. Така да сметам дека е навистина платата во јавното здравство сега многу, многу атрактивна, што се докажува со тоа што имаме огромен број на доктори и медицински сестри кои што сакаат да се вратат од приватното здравство во клиниките, односно болниците. Заради тоа што вакви плати никогаш немало и сметам дека со ова направивме една сериозна инвестиција во луѓето кои што работат, кои што се едни од клучниот сегмент за да овој систем добро функционира, што впрочем се покажа и со добрата организација и одговорот за овој проблем актуелен. Одиме тука кусо со реклами, потоа се враќаме назад во студиото со темите за тоа како ќе работат угостителските објекти и ќе вклучиме АМПЕВ. Назад сме во топ тема, гостин министерот за здравство Венко Филипче, а на Скайпје имаме Кристина Ампева од Гласен текстилот со која што ќе поразговараме за она што се случува во конфекциите во Штип. Кристина, доколку си на линија, каква е состојбата од она што те следаме дека најавуваш од утре, дека ќе следиш како се одвива превозот на работничките во конфекциите, дали тоа е најголемиот проблем со кој што во моментов се соочуваат покрај начинот на кој што работат во погоните? Добро вечер, Наташа. Вака од прилика се случи тоа што на што апелирав и од што се плашев изминатите 2,5 месеца. А тоа е дека во еден град каде што имате едно над 70 текстилни компании, може да се случи ова што се случи. Единствено сега ме плаши улабовувањето на мерките во цела држава и што ќе се случува од утре во Штип, особено што нели се вели дека ќе се отвараат сите капацитети. Факт е дека никој нас не може веќе да не држи и економијата не може да го издржи сето ова. Меѓутоа, може би вака неубаво да кажам, но може би требаше ово да ни се случи порано. Односно, сега ми е страф од цела оваа ситуација, како ќе се одвива на севкупниот живот во Штип. И од тука, нашите... И сите оние дезинформации кои што се ширеат, теории на заговори и слично, ги натера луѓето од една страна и да не веруваат во овој вирус. И сега имаме на терен ова што го имаме. И што е страшно. Ампева, кажи ми, на што најмногу реагираат вработените во текстилната индустрија, особено во Штип? Вака, морам да кажам дека имаме супер соработка со локалната самоуправа, со градоначалникот на општина Штип. Иако не сме дел од кризниот штаб, секако се делат информации и слично. Денеска стапи во контакт и со нашиот јавен здравствен центар. Она што се случуваше месеци наназад е дека кон приватниот сектор беа дадени препораки. Препораки за растојание, препораки за воведување на смени, препораки во врска со превозот. Меѓутоа, еве, гледаме дека тоа баш и не се почитува, односно поради фактот што цел овој проблем околу овие работнички права и примени на уредбите, мерките, препораките од владата во однос на овие
производствени капацитети, приватен сектор, можеше да ги контролира само Државен инспекторат за труд. Постојано на секој состанок, на секоја средба, ја барав одговорноста на Министерството за внатрешни работи, како овде можеше да многу да допринесат во делот со превозот од работниците. Сега ние немаме проблем да изолираме конфекцијата една, која што моментално се најмногу заболени во Штип, него имаме проблем да ги лоцираме. Ке речам дека имаме проблем, меѓутоа е проблем да лоцираме колку тоа фирми, колку тоа работници од различни фирми оделе со еден автобус на работа. Значи, иако вчера, веќе два дена знаеме дека имаме заразени текстилни работнички, а јас сепак и вчера и денес слушам, гледам со своји очи пред канцеларијата каде што сме, гледам дека тие работнички се како сардини се уште. Значи, не можеме да бараме одговорност цело време од Државен инспекторат за труд, ниту од министерот или од Министерство за здравство. Каде се другите институции? Значи, не може Државен инспекторат за труд да внимава на откази, да внимава на исплати под минимална плата, да внимава на растојање во конфекции и при тоа да внимава на превозот. Слушнавме, еве сега, чисто као посетување, имаме конфекција во Бравеница, имаме конфекција во Велес, од каде што читаме секојдневно статии, работници кои работат за време на полициски час, преку време на работа, работа на празник. Не видов никаде одговорност за сите тие работодавачи. Рака на срце, има многу кои што се држаа до мерките, до препораките. Имаме работодавачи кои што мерат два пати дневно температура на работниците. Значи, и тие се исплашени. Меѓутоа, имаме и некои кои што едноставно, не знам, си ја сватија работата така. На крајот од денот, еве, гледаме дека токму таквите сега ќе имаат проблеми со процесот производствен и слично. Тоа е тоа што се уште се случува, иако знаеме дека еве имаме заразени, јас не гледам одговорност во однос на сите овие случувања, посебно со превозот на работнички. Тој превоз на работнички особено скапо ке не чини. И сакам овде да искористам, додека е министерот за здравство овде, би сакала поголема координација во однос на Штип, да имаат состанок со нашиот градоначалник, со нашата локална самоуправа, ви стоиме на располагање како граѓанска организација. Мораме да имаме план Б во однос на Штип, бидејќи се случува нов сценарио од кое што се плашат. Да се надеваме дека ќе биде само оваа конфекција, меѓутоа моите изгледи не се баш добри. Исто би сакала да прашам во однос на денешната седница која што има на влада, се укинува ротација на работните места. Ние до сега немавме посебно воведување нели на втора, трета смена и слично. Меѓутоа, мислам дека некои мерки за во Штип треба да си продолжат. Тоа е тоа што сакам да го чувам. А воедно видов дека утринава, баш на социјалните мрежи на Министерство за здравство пишува дека се уште од работа се ослободени хронично болните лица и родители на деца до 10 годишна возраст, чисто да прашам за бремените. И некако да бидат да ги имаме навремено сите тие работи за да можеме соодветно да ги пренесеме информациите до работничките, особено во овој период. Ампева, ти благодарам за вклучувањето. Министра, колку Штип може да биде ева сега поголема опасност, особено она што и вие предходно го споменавте дека сте дискутирале за тоа и начинот на кој што се врши превозот на работничките во текстилната индустрија? Ова е добар пример на кој што непочитувањето на мерките носи до ново заболени. Заради не е без причина така димензионирана мерката да не се преполнува капацитетот на автобусите, задолжително да се носат маски, а не се носат на одредени места според констатациите, според епидемиолошките анкети. Не само Штип, било кој град во држава, било која држава во регионот или во Европа или во светот, важат абсолютно истите правила, на што го зборувавме на почетокот, тоа што цело време го
зборуваме дека ние мора да научиме со вирусот. Од нас самите зависи, од граѓаните зависи. Колку повеќе ги почитуваме мерките, толку е помала веројатноста да има трансмисија на вирусот и помала веројатноста да има ново заболење. Нема да исчезне вирусот. Никој не е посилен од вирусот. Не може да мислиме дека ништо не може да ни се случи. Точно е дека е тоа во човечката психологија, меѓутоа има печаток дека све повеќе се менува свеста, меѓутоа за жал добар дел од граѓаните мерките не ги почитуваат. Сите мерки се димензионирани така да се спречи трансмисијата на вирусот. И тоа што ги викаме дека ги знаеме кластерите и дека заболените ни се од познати кластери, секогаш без исклучок е заради непочитување на мерките. И тоа мора да се смени. Заради тоа што не може да дозволиме да покажеме степен на неодговорност, да не го штитиме и собственото здравје и здравјето на сите околу нас, па и колективното здравје. Заради тоа што само така, не ние, било која земја во светот, секаде каде што не се почитуваат овие мерки, имаме одреден број на новозаболени. Значи, мора граѓаните да сватат дека во оваа ситуација носат огромна одговорност. И дека ниту здравствените работници можат сами во оваа борба, ниту пак можеме спокојно и мирно да живееме ако не ги почитуваме сите овие мерки. Министри, угостителските објекти се отвараат утре. Како ќе работат, по кој протокол? Имаше информации дека ќе биде до 20 часот нивното работно време. Имавме интензивни консултации и барања од угостителите. На дел од тие барања можеше да им се излезе у пресрет заради тоа што никако не се косе со оние епидемиолошки принципи врз основа на кои што се правеше протоколот. На дел секако дека не. Дефинитивно ќе работат од 8 часот наутро до 22 часот. Ќе треба да има потребна дистанца помеѓу метар и пол и два, помеѓу столиците на две соседни маси. Нема да може да седат голем број на посетители на една маса. Задолжително ќе треба да се дезинфицираат рацете, значи мора да има дезинфекциони средства, мора да има луѓе кои што ќе водат сметка за овој ред. Повторно се враќаме на она истото, се добро ќе функционира, а ако функционира така како што е препорачено од Комисијата за заразни болести. Тоа значи останува до 22 часот? Да, од 8 часот наутро до 22 часот. Министре, барањата на матичните лекари кои што ги испратија до владата се за пакет економски мерки за нивна поддршка. Прво, дали ги прочитавте и што ќе правите со овие нивни барања? Имаше едно барање, точно, од страна на матичните лекари за време на целокупниот овој период на оваа криза, борба со пандемијата. Матичните лекари навистина носа голем дел од теретот. Во однос на идентификација, домашното лекување, спроведувањето и упатувањето до болниците и така натаму. Сега се тие барања анализираат од страна на експертската екипа, тим кој што работи у рамките на Министерството за здравство, а се однесува на секторот примарно на здравство, заедно со луѓето од Фондот за здравствено осигурување. Се уште немаме, мора да кажам, дефиниран одговор, меѓутоа за кратко време мислам дека ќе имаме некаков одговор кон матичните лекари. Бидејќи едно од нивните барања е награда за здравствените работници, тимови на матични лекари кои се грижат за пациенти со COVID-19. Оно што пред малку го споменавте дека делот здравствените работници кои се грижат за COVID-19 ќе влезат во тоа зголемување на платите, но дали тука и овие матични лекари ќе се најдат или дополнително за нив ќе се? Различната пресметка потекнува за едните наспроти другите, зборувам за докторите, тимовите у примарното здравство и тие секундарно и терцијарно, е од начин на различно плакање. Едните плакени по модел на капитација и другите со преку буџетите и платите во здравството. И затоа на различен начин се анализираат. Матичните лекари во еден период пред неколку месеци добија значително зголемување на капитацијата. После навистина долго време за 15% се зголеми капитацијата на матичните лекари, некаде 8 денари по 7 денари по пациент, 7 до 8 милијади денари за 1000 пациенти капитирани, нешто што значеше големо олеснување на технологијата на
нивната работа. Во еден момент помогнавме и со маски, заштитни материјали од сите резерви кои што ги имавме понатаму од резервите кои што се надополнуваа преку набавките и донациите у Министерството, кои што ги имавме во огромна количина како времето од оваа криза изминуваше, но за кратко време ќе одговориме и на ова нивно конкретно барање. Бидејќи едно од она што го споменувате е реализирање на аветеното покачување на бодот за капитација за на 90 денари. Тоа е нешто до што не може да се стигне преку ноќ. Значи, ова зголемување од 15% е навистина големо. Зголемување и сме решени да и понатаму инвестираме во здравството, не само во секундарното, терцијарното, туку и во примарното. Посебно, со новиот модел на наплату, кој што повеќе можности имаат матичните лекари, специјалистите по семена медицина и другите специјалисти кои што работат во примарно здравство. Зашто? Заради тоа што се тие еден од столбовите на нашиот здравствен систем. Суштината е да што повеќе пациентите со овие други мерки кои што сега ги имплементиравме е рецептот. Значи, нема потреба да пациент оди и носи хартиен рецепт од матичниот лекар во аптеката. Или продолжувањето на хроничната терапија, без потреба да се оди на лекар специјалист да се избегнат гужвите на клиниките и во амбулантите, е нешто со значено ја леснува работата и на матичните лекари и им дава можност да дадат екстра услуги за кои што би биле платени од Фондот за здравствено осигурување. Значи, овие две изминати години работевме интензивно со Светската здравствена организација на имплементација на овој модел, во кој што целосно, инклузивно беше процесот, беа вклучени и раководството на асоциацијата на матичните лекари и тоа е нешто што секако модел се имплементира на тоа ниво на здравствена заштита. Кога ќе се тестираат здравствените работници, полицијата, армијата, кога би почнал тој? Веднаш после завршување на овој скрининг на градинките, кога мора да се пуштат во функција за да луѓето се вратат на работа, ќе следат и сите тие други групи. За летните месеци планираме и еден одреден скрининг на таргет групи на за антитела, да видиме каква е состојбата со граѓаните, населението во однос на имунитетот, иако податоците од околните земји и некои други европски земји дека навистина рано да се очекува стекнат имунитет. Многу е мал процентот на граѓани кои што имаат антитела, дел од нив прележале болест, а дел од нив несвесно прележале болест или имале некои симптоми кои што воопшто не ни обрнале внимание, биле сосем лесни, некарактеристични или различни од онаа тешка форма на болеста, но тоа е нешто што го планираме заради тоа што мора да знаеме со што каква е ситуацијата и во однос на имунитетот за да некакви мерки по потреба планираме и димензионираме за есенските месеци кога веќе ќе бидат вратени луѓето од патувања, ќе почнат со функција школите и градинките и таму некаде покасно на есен и дополнителните пациенти како оптеретување на болниците, а заболени од сезонски грип. 15 јуни е терминот во кој што може да се очекува отворање на градинките? Да, до тогаш сигурно ќе биде завршен скринингот. Потоа ќе следува отворање. Министре, што доколку септември се случи оној бран од кој што стравуваат? Имате ли концепт, имате ли стратегија? Како ќе функционираат тогаш институциите, еве градинките, како ќе функционираат училиштата, како ќе функционираат? Веројатно дека ако се случи таква работа, Светската здравствена организација предупредува дека е можно да се случи, ја кажав дел од факторите кои што може да влијаат во таа насока и тоа да биде едно од сценариите, очигледно дека ќе треба да се имплементираат повторно рестриктивни мерки. Но добро е што ние во меѓувреме работевме и ќе работиме на надградување на болничките капацитети. Сега имаме дополнителен капацитет кревети на инфективната клиника од она мобилна монтажна болница. Понатаму веќе и докторите, медицинските сестри свесни за каква патологија станува збор, патологија во смисла на со што може да се очекува од клиничкиот тек на пациентите, па таа рутина која што се стекнува со лекувањето на овие пациенти. Дополнителната опрема, заштитните материјали кои што ги набавивме, така да мислам дека сме спремни за втор пик, доколку тоа не најде на есен и секако рестриктивни мерки кои што би можеле да се воведат ако се јави некој таков пик кој што ќе се контролира со повторно
рестрикција на движењето. Што значи дека повторно може да се случи доколку е голем пикот да има затворени градинки и затворени училишта? Апсолутно е можно. Апсолутно е можно да ако има зголемување на број на пациенти, дополнителен број на пациенти од сезонски грип во есенските месеци, тоа биде едно од сценаријата. Споменавте дека и сега може да се вратат рестриктивните мерки доколку има зголемен број на ново заболени. Што значи ова во ева апсолутен износ број на ново заболени? Нема бројка која што ни укажува на тоа дали треба или не треба некаква рестрикција. Мора да кажам дека епидемиолозите, стручните лица у комисијата не очекуваат дека сега во овој период ќе треба дополнителна рестрикција. Напротив, ние одиме со олабавување на мерките заради тоа што сите овие параметри, а еден од нив е бројката на новодиагностицирани, ни укажува на тоа дека епидемијата е под контрола. Дополнителниот период, кога што постепено излегуваме од карантините, се уште се затворени. Границите не работат, ќе повторам, школите и градинките. Добро, имаме сосем доволни капаци... се отвори, ќе ги отвориме границите, ќе ги отвориме градинките и велите доколку се зголеми бројот на ново заболени, повторно може да се вратат рестриктивните мерки. Прашањето е колку треба да се зголеми тој број или во колкав процент да изнесува за повторно назад да ги вратите рестриктивните мерки кои што практично ги имавме до вчера. Има два различни концепти кои што детерминираат дали ќе има воведување на некакви дополнителни мерки или не. И секаде во светот е исто во сите држави. На почетокот тоа беа бројот на новодиагностицирани случаи, заради тоа што не знаевме со што се соочуваме. Меѓутоа сега и ние и сите други земји во светот, а тоа беше потенцирано и на состаноците на Светската здравствена организација, дека ќе се димензионираат мерките врз основа на капацитетите на здравствениот систем да менаџира оваа болест, односно бројот на пациенти. Што значи тоа? Се додека добро ги идентификуваме заболените, се под контрола кластерите, има на располагање и доктори и сестри кои што можат да работат со овие пациенти, да го избегнеме она сценарија од Италија, кога немаше ниту доктори, ниту сестри слободни да може да се посветат на работа со пациентите. Се додека има овие слободни капацитети во болниците, е нешто што значи дека здравствениот систем добро менаджира и нема потреба од дополнителна рестрикција, освен овие контролирани ослободувања и, ќе напоменам повторно, задолжителното придржување до превентивните мерки. Не слушнав процент конкретен или број, но што, кога може да се очекува да профункционираат еве 8 септември и клиниките комплетно, со оглед дека сега се уште функционираат за пациенти? Не целосно, но од почеток на следната недела веќе ќе почнат да се извршуваат интервенциите кои што беа одложувани, постепено ќе ги враќаме сите тимови на работа, не нагло и наеднаш, и тој период ќе трае некаде 2 до 3 недели. Но ќе почне да се извршуваат интервенциите кои што беа одложувани, како во болницата 8 септември, така на клиниките, така и во другите болници во државата. Во која фаза може да се очекува да почнат да работат театрите, киносалите, теретаните? Сега е навистина рано, ние во следните неколку денови ќе го објавиме и динамичкиот план врз основа на кој што ќе се прават ослободувањата. Тој динамички план ги опфаќа и објектите, односно овие сите институции кои што ги спомнувате и времето кога очекуваме да тие се вратат во функција. За оние делови враќање во функција, компании, бизнеси и така натаму, во кои што има се уште некаква рестрикција или ограничување како што има во угостителските објекти, има и неколку фази. Значи, динамичкиот план на постепеното враќање и фазите ќе биде објавен во следните 2 дена. Со дополнителната заменик министерка за финансии, се уште мислам дека не сте усогласени околу подпишувањето на договорот за кредитот од Светска банка, кој во добар дел се однесува и за потребите на Министерството за здравство. Оно што го забележува дополнителната министерка Кочовска е дека не давате конкретни детали за што ка се трошат парите кои што ка се земат од овој кредит. Па во таа насока, вели министерката, подпишав пари кои што се дачат една за прека 2 милиарди задолжувања, но овој кредит од 90 милиони кој што е наменски, не можам да го подпишам затоа што едноставно не знам за што ќе се трошат овие пари. Кредитот е брза помош, ја викаат таков брз програм за поддршка на здравствениот систем, дел од тој кредит. Вкупната сума е близу 100
милиони евра, 30-тина треба да отпадна во здравството, и тоа не нагло, туку постепено, и се однесува на подршка во смисла на надградување на капацитетите, купување на опрема, опремување на сите интензивни оделенија во државата, од кревети понатаму сите придружни апарати кои што доаѓаат со интензивните кревети во апсолутно сите болници во државата, и на инфективната клиника во Скопје, и во болницата 8 септември, понатаму за купување на заштитна опрема, понатаму за инфраструктурно подобрување таму каде што треба да се дополнат некои капацитети, да, но јасно, многу зашто... пати одговоривме на прашањата. Во секој ја нова тура на прашања не гледаме некои нови прашања, туку станува збор за истите. Искрено се надевам дека овој проблем ќе се надмине, дека ќе се подпише овој кредит, заради тоа што ни е многу битен, очекувајќи го овој пик кој што може да дојде, и тоа кај се укажувањето, се надеваме дека не. Но мораме да бидеме спремни за есенските месеци. Забелишката на Кучевска е дека давате непрецизни одговори, од кои што не создаја точно за што ќе се трошат парите. Еве и сега ги објаснив елементите во кои што ќе се инвестира. Таму има и детална анализа и на трошоците, има и детална анализа и на јавноздравствените установи, процедурите се според Светската банка. Навистина не ми е јасно за каков проблем станува збор. Неколку пати и состанок беше одбиен, но се надам искрено дека ќе се надмине проблемот, заради тоа што станува збор за битна работа, за една сериозна инвестиција во овој сегмент во здравството. Кучевска вели и правна основа за исплата на средства е договорот во кој не се споменува исплата на 20% повисока плата за медицинските лица, кои беа и се уште се на првите борбени линии. Оттука отворено е прашањето како ќе се исплати плата по договор каде што ова не е предвидено. Ако сакаме да најдеме пречка или проблем, секогаш ќе го најдеме. Детално елаборировме кој ќе биде вклучен во оваа награда, зашто луѓето се вклучени, како се селектирани. Значи, искрено се надам дека никој нема да најде проблем да се инвестира и во луѓето, и во капацитетите на еден систем кој што покажа дека може да биде столбот на државата. Одлично одговори, за тоа беше добиено и признание од Светската здравствена организација. Едноставно се справивме со еден светски здравствен проблем кој што никој ниту го очекуваше, ниту го планирал во рамките на организација на здравствените системи. Не гледам ниту една причина некој да го проблематизира инвестирањето во тоа што и понатаму треба да добро одговори на следните предизвици. Беше направена трансплантација на срце во земјава. Колку граѓаните се свесни за тоа што значи да се донира и кој се може да биде донор на органите? Нашиот закон вели дека семејствата треба да го кажат последниот збор на починатиот да бидат донирани органите. Овој пример мислам дека силно одекна во македонската јавност. И такви беа и реакциите на граѓаните кои што дури во овој изминати неколку денови се јавува и прашува каде може да остават согласност да бидат донори на органи. Искрено се надевам дека сега свеста е веќе на друго ниво, заради тоа што е јасно како со една постапка, со еден чин на алтруизам се спасуваат животи, конкретно еден живот спасен, а 20 други пациенти значено го подобруваат квалитетот на живот. Министре, ви благодарам за гостувањето во Топ тема. Вам ви благодарам за вниманието. Останете и понатаму со нашата програма.